Над 400 апликации за вработување во болниците пристигнале до Министерството за здравство од приватни специализанти. Денеска завршува рокот за апликација на приватните специализанти за вработување во јавните здравствени установи, откако Министерството за здравство одобри вработување на 600 приватни специализанти кои досега работеа со нерешен работен статус. Денеска финишира пријавувањето од страна на специализантите. Од Сдруженијето на лекари и специализанти велат дека според нивните проценки интересот ќе биде голем. Очекуваат, како што велат, процесот да се реализира до крај, како што и беше најавено од страна на здравствените власти. Ова беше првичното да се види колку од колегите се заинтересирани, па според тоа и според потребите на сите јавни здравствени установи во државата, значи каде има потреба, од кои специјалности ќе се прави планот и како после тоа ќе течат вработувањата. Од Министерството за здравство за сега нема одговор колку апликации се пристигнати ниту пак кога ќе бидат реализирани во кои болници има најголем недостиг од кадар. Приватните специализанти велат дека за нив е од огромно значење реализирањето на овие вработувања со што конечно ќе се реши нивниот работен статус. Се надевам, бидејќи веќе согласностите за вработување ги има, дека тие ќе се искористат и дека ќе се изреализира тоа што го разговаравме во Министерството за здравство. Се разбира, многу е битно за нас како приватни специализанти. Со самото вработување ќе се добие пензиско, здравствено, ќе се покачи платата, ќе видиме тоа како ќе течи понатаму. Приватните специализанти работат за плата од 26.000 денари без здравствено и пензиско осигурување. По низата протести на кои младите лекари го кренаа својот глас, надлежните одлучија да го решат работниот статус. Според најавите на Министерството за здравство, до крајот на годинава треба да се вработат 300 специализанти, а следната година дополнително уште 300.